25. јануар е 25-тиот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 340 дена. Во 1852 година е роден Ефрем Цветков Каранов, собирач на македонски народни умотворби. Тој заедно со Пулевски, Гиновски, Абаджиев и Кономов се појави како значен популаризатор на македонското народно поетско творештво. Тој е основач и председател на македонското емигрантско друштво во Кюстендил. Во 1918 година, со цел да згасне контрареволуционерната побуна, беше создадена Црвената армија. Набрзо се покажа како многу ефикасна, која успешно се пресмета и со странската воена интервенција против Советска Русија, која ја порази Германија во Втората светска војна. Во 1924 година во францускиот град Шамони почнаа првите зимски олимписки игри. Во 1942 година Тајланд во Втората светска војна им објави војна на Велика Британија и Соединетите Американски држави. Во 1954 година во Скопје во издание на Институтот за македонски јазик излезе првиот број на списанието литературен збор, орган на Друштвото за македонски јазик и литература. Во 1981 година е роден Тоше Проески. Музичката кариера ја започна со настапот на Мелфест во 1997 година. Патот кон звездите му го отворија песните «Пушти ме» и «Остани до крај». Тој беше представник на Република Македонија за песта на Евровизија во 2004 година во Истанбул, Турција, и го освои 14-тото место со песната «Лајф». Последниот концерт во Македонија го одржа на 5 октомври на градскиот стадион во Скопје. Посхумно, владата на Република Македонија го прогласи за заслужен граѓанин на државата. Тоше Проески загина на 16 октомври 2007 година во сообраќајна несреќа кај Нова Градишка во Хрватска. Во 1991 година Собранието на Република Македонија усвои Декларација за независност.